Почитувани граѓани, двете години откако одговорно пред граѓаните Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја предводи владата, се пример за успешно, домаќинско и одговорно работење во интерес на економијата и на државата. По години економска стагнација и осиромашување на граѓаните, за само две години економијата повторно расте и се развива. Имаме вистинска, силна економија која создава шанса за сите. Од минусно салдо од 1,8% во вториот квартал на 2017 година обезбедивме раст на бруто домашниот производ од 3,7% во четвртиот квартал на 2018 година. За две години влегоа 20 нови директни странски инвестиции, а во 2018 година е забележан рекорден износ на странски директни инвестиции од 624,5 милиони евра. Само во 2018 година отворени се вкупно 26.000 нови работни места, од кои околу 1000 се во новите производни погони на странските инвестиции. Овој факт, како и активните мерки за вработување, придонесоа стапката на невработеност да падне на рекордно ниски 19,4% за овие две години. Индустриското производство повторно расте две години по ред. Во првиот квартал од оваа 2019 година растот е 8,8%, а во 2018 изнесуваше 5,4%. Истовремено, почитувани граѓани, го зголемивме и извозот. Според официјалните податоци, во 2018 година извозот има раст блиску 17% во споредба со 2017 година. Ова се клучните показатели за одржливиот економски развој на државата и вистинскиот правец по кој што се движи. Патот на интеграциите и членството во НАТО и во Европската Унија носат бројни придобивки за економијата. Создаваме силна економија, а парите ги враќаме назад кај граѓаните. По зголемувањето на минималната плата ја отворивме и спиралата за раст на платите. За две години просечната плата е повисока за 2000 денари. Продолжуваме одговорно. Како одговорна и државотворна партија, остануваме посветени на реализација на мерките што обезбедуваат економски раст и развој, нови работни места, повисоки плати и повисок животен стандард за сите граѓани. Ви благодарам.